Кујунџиството, како традиционален занаед, бара специфичен сет на алатки кои ќе ти помогнат во обликувањето, гравирањето и украсувањето на металот. Следи преглед на основни алатки кои се потребни за да започнеш со работа како кујунџија. Чекани. Чекан за обликување се користи за формирање на основната форма на металот. Чекан за гравирање, помал чекан кој се користи за втиснување дезени и детали. Чекан со топчест крај, болес или плаништар за заоблување и создавање текстура на металната површина. Накавци и наковална. Мала наковална за обликување на парчињата метал. Постојат повеќе форми, рамни, тркалезни или со вдлабнатини за специфични форми. Накавец за прстени и белегзии, цилиндричен или конусен метален накавец кој се користи за изработка на кружни парчиња накид. Пили. Кујунџиска пила, мала пила со фино сечило за сечење на тенки парчиња метал. Сечила за пила, со различна густина на запци во зависност од видот на металот и деталите. Длета и секачи. Рачни длета за гравирање, за втиснување украсни мотиви и орнаменти на површината на металот. Секачи за метал, за отсекување на мали делови. Шмиргл и турпии. Турпии за метал, за обликување и измазнување на работ на парчињата. Шмиргл хартија, за фино измазнување и полирање на готовиот производ. Пинцети и клешти. Клешти за виткање, за обликување на жици и тенки парчиња метал. Пинцети за држење на мали делови при работа. Лемилица и материјали за лемење. Лемилица за спојување на металните парчиња со помош на сребрен лем. Лем, сребрен лем кој се користи за поврзување на деловите. Бурме за лемење, мала плоча отпорна на топлина на која се врши лемењето. Печка или гасен горилник. Горилник за загревање на металот при обликување или лемење. Печка за калење, за загревање и за цврстување на металот. Материјали што ќе ти бидат потребни. Сребро, бакар или месинг, основни метали што се користат во кујунџиството. Флукс, паста за лемење, хемиски препарат кој помага при процесот на лемење. Паста за полирање, за добивање сјај на готовите парчиња. Со прикажаните алатки ќе можеш да започнеш со основните техники во кујунџиството. Додека напредуваш, ќе забележиш дека одредени алатки се потребни за специфични процеси и стилови на работа, па ќе можеш да ги надградуваш твоите алатки според потребите.